Проектот за изградба на брана на река Отиња продолжува со финансирање од страна на Министерството за транспорт и врски и во наредната 2022 година. 2023 се очекува истата да биде завршена, посочи денеска од Штип министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Браната на река Отиња останува во буџетот на Министерството за транспорт и врски. Тоа е предлог буџет кој што допрва оди во собрание, ќе има доволно средства за да се одвиваат непречено активностите и во наредната 22 година. Моите сознанија и она кое што го знам од проектите и од изведувачите на терен, некаде 23 година ќе биде годината која ќе ја завршиме градбата на оваа брана и со тоа очекувам да направим уште една голема и крупна работа за регионот и за општина Штип. Во оваа прилика Бочварски истакна дека соработката со општините од истокот продолжува и понатаму, без разлика дали општината ја предводи градоначалник од власта или од опозицијата. Ние сме отворени за соработка, впрочем тоа го докажавме и во изминатиот период, имаше општини во минатиот мандат кои што ги раководеа градоначалници и од опозицијата и од власта. Подеднакво инвестиравме на секаде, во сите региони, тоа се гледа, колку инвестиравме во сите општини, така ќе продолжиме и во иднина, заради тоа што инвестирајќи во општините, помагајќи на општините, помагаме пред се на граѓаните. Тоа е нашиот народ, тоа се нашите граѓани, без разлика кој управува, важно е да се соработува и очекувам максимална соработка од сите локални самоуправи со цел да направиме голем исчекор во дел на инфраструктурата, инвестициите и во општините и во надвор од општините по овие регионални магистрални патишта. Освен инвестиција во изградбата на брана на река Отиња, во Штип од страна на Министерството за транспорт и врски и владата се инвестираше во реконструкција на улицата Панче Карагьозов, крстосницата во населба Сенјак меѓу улиците Сремски фронт и Борис Крагер, како и за изградба на конзолите на река Отиња, додаде Бочварски.